Нацрт стратегијата за вработување на општина Велес за периодот од 2013 до 2017 година беше една од точките на денешната седница на економскиот совет на градоначалникот. Советот во проширен состав со дел од државните институции и ноступанственици од градот во текот на оваа недела ќе даваат предлози за дополнување на овој стратешки документ. Тоа значи една сеопфатна стратегија, треба да се кажа точно кои се потребите на стопанството и на индустријата во градот, согласно на тоа да се димензионира и средното образование, меѓутоа покрај тоа да се создадат и други предуслови за да може да привлечеме што повеќе инвестиции и што повеќе бизнис компании кои што би дошле во градот Велес. И заради својата местоположба, и заради она што го имаме како кадровски потенцијал, и заради сите други предуслови кои што ги пружа општината. Она што стопанствениците го напоменаа е дека во моментот не може да се зборува за големи вработувања со оглед на економската ситуација и дека најголем предизвик е како да се задржат постојните вработени, но сепак дадоа и свои идеи за тоа како општината стратешки да подобри оваа ситуација. Најбрзо што може Велес да дојде до нови вработувања е отворање на нова туристичка индустријска зона на езерото Младост. Тоа мислам дека треба да биде стратегија на овој град, треба да се направат максимални напори од сите субјекти кои функционираат во општина Велес, да се донесат било какви одлуки на локалната власт, а да може да званично нас ни помогне државата. Значи таа зона да одредени средства се оддела за потребите на таа индустријска зона. Она во што се согласија и стопанствениците и представниците на образованието е кадарот кој тие го нудат да оди на практична работа во дел од фирмите кои имаат потреба од тоа. Од Средното стручно општинско училиште Колјан Неделковски ова го практикуваат по долго време и велат фирмите најчесто сакаат да соработуваат. Нашето училиште соработува со огромен број на фирми, учениците одат и обавуваат таму практичната работа и тоа е добро и за нашето училиште и за нашите ученици, а исто така и за стопанските субјекти, за тоа што ние како училиште ја извршуваме нашата функција, односно ги оспособуваме учениците, а за стопанските субјекти е добро што тие можат да го препознаат квалитетот во учениците кои што им ги праќаме и секоја година се случува на крајот на наставната година еден дел од учениците да се вработат токму во оние стопански субјекти каде што ја обавувале професионалната пракса. Нацрт стратегијата за вработување се очекува до крајот на годината да биде представени пред општинските советници кои ќе дадат своето мислење за неа на некои од идните седници.